Најново издание на регионалните вести. Добро вечер. Советот на општина Тетово одобри градот да земе кредит со цел да се набават автобуси за јавен превоз. Беше одбиен предлогот скопска фирма да ги изгради автобуските постројки, а за возврат да стави реклами кои само тие ќе наплаќаат. Денешната 13-та седница беше вонредна со цел советниците да дадат зелено светло на општина Тетово да аплицира за кредит на Министерството за финансии и буџет пред да истече повикот од проектот за подобрување на општинските услуги на 15 ноември. Парите ќе бидат наменети за купување на градски автобуси кои ќе вршат јавен превоз на патници. Во отворениот повик што го има Министерството за финансии во МСИП, така се вика МСП-2, значи јавниот повик, каде што од Светската банка општината ќе зема пари, што ќе може да ја реализира истата цел. Значи снабдување со автобуси за градските потреби. Се работи за 5 автобуси што се планира да се земат и ќе се плаќа во рок од 10 години, од кога ќе ни го примат, значи апликацијата, што треба до 15 ние како општина да ја пратиме. Значи во некој срок може тие треба некои процедури да ги видат таму и на нас да ни биде одобрено истите финансии. Значи потоа ние да ги разгледаме и можностите, значи да бареме и од компаниите да достават понуди за автобуси и такви работи. Во отворената расправа за точката за набавка на автобуси за потребите на јавното претпријатие за јавен транспорт, советниците реагираа дека општина Тетово се задолжува да купи автобуси, а не се направило доволно да му се помогне на автотранспортното претпријатие Полет да опстане. Понатаму од советничката група на ВМРО ДПМН рекоа дека општината досега не покажала никаков интерес да проработи новото претпријатие Тетово Транспорт и покрај тоа што имало ветена донација за градски автобуси. Предпријатието за јавен превоз Тетово беше формирано уште пред 3,5 години. Ги изработивме сите документи и истото помина на совет, но за жал градоначалничката тогаш морам да кажам дека не направи доволно напори за да обезбеди ова јавно претпријатие да заживее. Како и да е, морам да го кажам фактот дека тетовчани ниту оваа зима нема да имаат можност да се возат со јавен превоз. Тоа значи дека загадувањето и понатаму ќе биде еден од основните фактори кои што ќе влијае директно на здравјето на нашите сограѓани во Тетово. Во соработка со градоначалникот на град Скопје имаше договор во кој што е обезбедена донација на автобуси за град Тетово. Што стана понатаму со таа постапка и каде заглави, навистина немам доволно информации да ви кажам. Но како идеја таа не беше реализирана. За изградба на 45 автобуски постојки на територијата на општина Тетово, скопска фирма е подготвена да плати 96.000 денари поединечно, но за возврат на тоа бара во рок од 10 години да менаџира со закупот на рекламниот простор на постојките. На денешната 13-та седница советниците одбија да гласаат за оваа точка од дневниот ред со образложение дека не се разгледани сите опции што ги има општина Тетово со потпишување на ваков договор. Тоа едно од нив, значи, кошта 96.000 денари без ДДВ, значи со една пресметка за сите тие 45 точки, значи тоа отприлика ќе кошта околу 83.000 евра. Значи таа донација ја дава таа фирма, но за возврат, кој што не може да се каже дека е донација, од општината ќе добие можност за во истите тие чекални да може да се рекламираат други фирми и тие пари, средства, ќе може истата фирма да ги користи, значи за 10 години. Значи ние не можевме тоа да го рачунаме како донација, значи не е донација, за возврат да се добие друго нешто. И кога се работи друго, второ, значи кога се работи за парите на нашите граѓани, значи секогаш општината треба домаќински да работи, значи да мисли дека за да добијат подобра понуда, ќе треба да оди на тендер, за да добиеме подобра понуда за истата работа која што веќе
треба општината да ја извршува градот. Тоа е другото. Третото, кој е најболното, значи се работи за фирмата која што треба да додаде донација од датабазата на Управата за јавни приходи, значи ја најдовме и во централниот регистар истата фирма стои како неактивна. На денешната седница советниците изгласаа давање приоритет за изградба на кружен тек на крстосницата на улицата 29 ноември и булеварот Видое Смилевски Бато. Во отворената расправа се реагираше дека општината има многу приоритети на кои треба да работи, а како пример ги посочија крстосницата на булеварот Благојатовска и улицата Љубо Божиновски Пиш, неозначените пешачки премини низ градските улици и нерегулираниот сообраќај пред училиштата. И на денешната седница се разговараше за повеќе битни работи, како што беа јавниот превоз и набавката на автобуси и изградбата на кружниот тек кој што е многу битен кај раскрсницата кај АМСМ, но исто така падна дискусија и покрај овие проблеми и приоритети што ги даваме на Советот, имаме многу поголеми проблеми, како што еден ќе го издвоим од поголемите проблеми кај училиштето Братство, кој што децата не може да ги поминат улицата и има голем број на лоши и непријатни ситуации, така да сметам дека и тоа треба да се разговара и на тие големи проблеми треба да се даде приоритет. Советникот од ВМРО ДПМН Горан Јовановски и овој пат реагираше дека на седницата не присуствува градоначалничката Теута Арифи, но и одговорните на институциите и јавните предпријатија. Како што рече, не е возможно да се води конструктивна расправа доколку во неа учествуваат само советниците, а не и оние кои што треба да ги информираат за реалните состојби во градот. Советот на општина Гостивар донесе одлука за доделување на помош од 300.000 денари на семејството на девојчето од Здуње кое трагично го загуби животот во водите на Вардар. На седницата беше изгласана и развојната програма на општина Гостивар за 2019 година. Семејството Меджити на 17 годишната средношколка од Гостиварско Здуње, која минатата недела трагично се удави во водите на Вардар, ќе добие 300.000 денари од општинскиот буџет. Одлуката за доделување на еднократна парична помош за семејството едногласно ја донесе Советот на општина Гостивар на денешната седница. На седницата беше речено дека загубата на семејството е огромна и ништо не може да ја надомести тагата, но пружената помош има за цел да го олесни барем финансискиот товар во тешките денови за најблиските на девојчето. Советниците едногласно ја изгласаа и развојната програма на општина Гостивар за 2019 година. Таа содржи проекти, зафати и инвестиции кои се мапирани како приоритетни и важни за градот, околните населби и населените места. Предложената програма претходно беше надополнета со предлози од повеќето советнички групи. Најмногу предлози даде Зоран Ангелов, координатор на советничката група на СДСМ. Тој реагираше дека доцна бил известен за јавната дебата за програмата и затоа на седницата излегува со над 15 предлози. Во 2 часот ми се јавија на телефон дека во 6 имаме дебата за оваа развојна програма. Искрено да ви кажам, да беше порано, да бевме информирани порано, немаше денеска да расправаме, да метнуваме точки во самата развојна програма, туку едноставно претходно ќе ја договоревме и ќе ја изгласаме. Ангелов предложи уредување на улици, канализации во градот и низ Циглана, Бањица, Фазанерија, Тумчевиште и други места, санација на спортската сала во Средното економско училиште, изградба на пречистителна станица за фекални води, пат од Фазанерија до манастирот Свето Преображение, покриен пазар со приватно јавно партнерство и друго. На денешната седница беше усвоен кварталниот извештај за буџетот, одлуки за доделување финансиски средства на фудбалски клубови од 3-та и 4-та лига, како и повеќе одлуки врзани со легализирање на дивоградби. Уште утре ќе не топли есенско сонце. Веќе од четврток метеоролозите најавуваат заладување, дожд на пониските места, а на планините снег.
Времето денеска во Македонија е претежно сончево и тивко, со слаб ветер од југоисточен правец, особено повеќе изразен на повисоките места и на планините, а температурата на воздухот во Тетовското подрачје е 15 степени. До крајот на денот ќе се задржи стабилно и суво време, односно ведро преку ноќта. Ќе дува слаб ветер од југоисточен правец. И во Тетовското подрачје ќе биде претежно тивко, а температурата ќе достигне до околу 16 степени. Времето утре во Македонија ќе биде променливо облачно со сончеви периоди и со умерен, а во попладневните часови ќе почне да здува умерен до засилен ветер од северо-западен правец. Особено повеќе ветерот ќе се засилува долж по Вардарието, а на места ќе достигнува брзина до околу 60 км на час. Утринската температура утре изутрина во земјава се очекува да се спушти во интервалот од -3 до 3, а преку денот највисоката дневна температура да достигне од 14 до 21 степен. Во Тетовското подрачје утре времето ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, утринската температура ќе се спушти до околу -2, а дневната ќе достигне до 15 степени. Потоа во наредните денови од четврток ќе продолжи променливо облачно време со локален дожд, на повисоките места и на планините постепено ќе се заладува, така да ќе има и услови за врнежи од дожд, а на повисоките места и на планините од снег. Во четврток на 15 ноември драмското студио Тетово ќе ја одигра комедијата Европјани пред белградската публика. Ова актерска екипа ќе биде единствениот учесник од Македонија во одбележувањето на деновите на македонската култура. Најдете еден со друг, мајка, татко, сестра. Добро да ве прашам. Имате ли вие двајца нешто свето? Имате ли бре? Представата Европјани од современиот српски драмски писател Миролјуп Неделковиќ во режија на Мирко Видоевски ги носи актерите на драмското студио Тетово пред белградската публика. Преку неа тетовската актерска екипа ќе афирмира македонската култура и драмското творештво како единствени учесници во деновите на македонската култура. На покана на Сдруженијето на македонците Македониум и Националниот совет на македонското малцинство во Република Србија, каде што ќе изведеме представата Европјани, со која минатата година се представивме тука во Тетово и во Драмски театар во Скопје и сега ја обновивме, бидејќи уште пред неколку месеци добивме покана и сега дефинитивно во рамките на одбележување на денови на македонската култура во Белград. И се надеваме дека ова убаво ќе поминеме и сметаме дека ќе афирмираме нашата култура, нашето драмско творештво, ќе придонесеме за афирмација и на нашиот град Тетово и на Република Македонија, бидејќи сме единствени представници од Република Македонија на овие денови на македонската култура. Инаку станува збор за современа комедија која зборува за политичките поделби кај луѓето, вели режисерот Видоевски, кој се појавува и во улога на американски дипломат. Она што се случува во Србија не може би 100% естично и тука во Македонија, каде луѓето се поделени по партиска основа и целото действие се случува околу нивната поделеност на главните двајца ликови, кои се раскарани до тепачка се дојдени поради нивната различна партиска припадност и мислам дека ова представи едукативно делува и ќе делува и на нашата публика да престанеме ние македонците со секакви делби, а најмалку би требало да се делиме по партиска припадност. Во представата играат актерите Гордана Георгијадис, Глигорije Стојановски, Игор Бачовски и Мирко Видоевски. Ова е трето гостување на драмското студио во Белград. Тетовското женско трио Шербет во недела на 18 ноември ќе одржи концерт на промоција на нивниот прв албум насловен Спомен. Концертот е закажан во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово со почеток во 20 часот. Картите се продаваат по символична цена од 50 денари.
Па најголем и најзначаен настап и настан кој ќе се случи на 18 ноември во недела во Центарот за култура Илјантевски смок во Тетово. Долго го спремавме и го планиравме овој концерт и со самото тоа што дојде да се сними албумот кој што се вика Спомен, решивме да направиме и концертна промоција. Уште кога го мислевме името за насловот на овој албум, го избравме Спомен затоа што од една страна песните кои што се спомен од нашите предци и сведочат за една историја на градот Тетово, каков бил, како функционирале луѓето, како музиката била дел од секојдневието на секој еден тетовчанец, а од друга страна еден наш белег и наше видување на тој спомен и пак тоа ќе остане како спомен од нас за идните генерации. Битно е да се каже за овој концерт дека се што ќе се случува таа вечер е тетовски производ, дека за секој еден детайл има одреден тетовски бренд кој што е заслужен за се што ќе се случува таму. Албумот Спомен е албум кој што содржи 9 модерни преработки на тетовски староградски песни, бидејќи песните кои што се пееле во Старо Тетово прво ни се голема инспирација и сакавме пред да извадиме нешто потполно авторско, да се навратиме на тие песни и да ги доближиме до помладата публика. Затоа и се аранжманите во модерен стил, дел се во джез стил, дел се нешто како филмска музика. За аранжманите беше задолжен Гоце Симоновски и снимени се во ЛЦВ студиото на Лазар Цветковски. Па сценографијата ќе биде нешто есенско, зашто и тогаш се случува, нели? Ние ќе бидеме така малце пораскошно облечени. На 3 од песните од нашиот албум ќе пееме сами, значи сама по сама. Марија ќе пее Чукав Мале, јас Џан Џигер Магда, а Ана Марија Каживас Кевгова. Со нас ќе има и бенд, нема да бидеме сами. На бубњеви ќе ни свири Дејан Апостоловски, бас гитара Бојан Рафајловски, перкусија Зорица Здравковиќ, кларинет Кирил Веловски и виолина Драгана Марковиќ и клавиатура Јован Василевски. И гитара Гоце Симоновски, да, кој што воедно и е аранжирот на нашите песни. Поранешниот премиер Поплатнево се јави преку својот Facebook профил со тврдење дека избегал во Будимпешта, каде бара политички азил од унгарските власти. На Facebook страницата на екс-премиерот Поплатнево се појави статус за кој се уште нема официјална потврда дека го напишал лично Груевски, оти тој успеал да ја напушти земјата. Во последните неколку денови примив безброј закани по мојот живот. Јас сум во Будимпешта сега и побарав политички азил од унгарските власти, пишува на Facebook страницата на Груевски. Кусата порака од 3 реченици завршува советување од Груевски дека секогаш ќе остане верен на каузата на Македонија. Никогаш нема да отстапам. Груевски беше правосилно осуден на 2-годишна затворска казна во случајот тенк за набавка на луксузен Мерцедес вреден 570.000 евра. Од вчера македонската полиција го бара со потерница затоа што тој не се јави на издржување на затворската казна. Во онредна координација со подпредседателите на парламентот и со координаторите на пратеничките групи за разгледување на статусот на Никола Груевски како пратеник, најавува спикерот Талат Џафери. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски рече дека не размислува за оставка од функцијата по синоќешниот неуспешен обид на полицијата да го приведе екс-премиерот Никола Груевски и да го спроведе во затворот во Шуто Оризари. Тој рече дека размислува за одговорноста која треба да се бара кај судиите, кои, како што рече, не одредуваат притвори за оние кои можат да избегаат. Јас размислувам во однос на одговорноста на оние кои што не им одредуваат притвори, на луѓе кои што се опасност да бегаат, во моменти ги пуштаат да се движат слободно низ државата, да ги обавуваат сите можни работи кои што ги обавуваат и на крајот кога се завршува сонесето на пресудата, тие не се во притвор за да може да бидат обезбедени, иако, како што и самите истакнувате, се со десетини повеќе кривични пријави и кривични дела. Замислете сега, има одредување на притвори за, не знам, разбојништво и тешка кражба една на некого, а за вакви тешки кривични дела во кои што се обвинети други луѓе не се одредува
мерката притвор. Полицијата работи исклучиво врз основа на наредбите кои што ги издава судот и полицијата без наредба ниту може, ниту смее да следи било кого или постојано да биде присутна со него околу неговиот дом само заради тоа што се води судска постапка за него. Затоа постојат мерки на обезбедување, а таквите мерки на обезбедување ги определува судот. И сега ова нека биде порака. Јас очекувам дека ќе имаме информации, ќе дојдеме до ова лице, меѓутоа ова не е прашањето само за Никола Груевски. Прашање за сите кои што се на некој начин осомничени, за кои што се водат постапки и така натаму, при одлуките судот треба да внимава на и овој момент, кој ќе дојде до моментот на пресудата, односно до правосилноста на пресудата. Палестинските милитанти утрово кон Израел лансираа најмногу ракети од конфликтот во 2014 година, предизвикувајќи израелски воздушни напади врз телевизијата на Хамас и други цели во појасот Газа. Разгореното насилство во кое загинаа 5 палестинци и 1 израелец се заканува да ги уништи заедничките напори на Обединетите нации, Египет и на Катар за постигнување мировен договор за Блискиот Исток. Хамас, исламистичкото движење што управува со Газа и други вооружени фракции, преку границата лансирале над 400 ракети и минофрлачки гранати. Израелската војска објави видео на кое може да се види како проектили на Хамас завршуваат во стамбени згради на израелска територија. Ова се смета за одмазда за акцијата на израелските специјални сили во Газа, во која беше убиен еден од командантите на Хамас и 6 други члена на движењето. Во таа операција загина и еден израелски војник. Британската премиерка Тереза Меј изјави синоќа дека разговорите за Брекзитот се во завршна фаза. Работиме исклучително многу за да напредуваме околу преостанатите проблеми кои се важни, изјави таа на годинешниот банкет во лондонскиот финансиски центар Сити. Британија и Европската унија имаат тешкоти да се согласат за тоа како да ја сочуваат невидливата граница меѓу британската провинција Северна Ирска и Република Ирска, која е членка на Европската унија. Времето истекува бидејќи Европската унија и Британија треба да ја ратификуваат спогодбата во своите парламенти до датумот на финалното заминување на Британија на 29 март идната година. Билансот на жртвите од катастрофалните шумски пожари во Калифорнија се искачи на 31 лице, откако властите соопштија дека се откриени телата на уште 6 локални жители. Властите стравуваат дека конечниот број на загинати може да биде поголем, бидејќи 228 лица и натаму се водат за исчезнати. Американските медиуми пренесуваат дека околу 250.000 лица добиле наредба да се евакуираат за да го избегнат пожарот, а семејствата очајнички трагаат по над 100 лица кои исчезна откако градот Парадајс во Северна Калифорнија беше целосно опустошен во повеќедневната огнена стихија. Противпожарните екипи се борат против 2 пожара на краевите на Калифорнија, еден на север во округот Бут, а вториот е околу Лос Анџелес и Малибу, каде што се пронајдени 2 тела во изгорен автомобил. Истовремено екипите се борат и против опасни ветришта кај Санта Ана, врели и суви ветришта во внатрешноста на земјата кои го поттикнуваат ширењето на пожарот. Станува збор за еден од најголемите пожари во Калифорнија, при што се уништени над 6700 куќи, меѓу кои една болница во Парадајс, град со 27.000 жители. Творецот на човекот пајак Спајдермен, железниот човек, Халк и многу други суперхерои на американската компанија Marvel Comics, Стен Ли, почина вчера на 96 годишна возраст. Како писател и издавач, Ли беше клучен за подемот и популарноста на Марвел стриповите, а подоцна и филмовите засновани на нив. Неговите ликови беа и останаа омилени на многу генерации американци, но и на луѓето широм светот. Тој неколку пати се појави и како епизодна улога во филмовите на Марвел, каде што обожавателите веднаш го препознаа. Денес имавме сончево време со слаб ветер претежно од југоисточен правец. Утринските температури се движеа од -7 до 5, а дневните од 12 до 23 степени Целзиусови.
Утре не очекува сончево време со мала до умерена облачност. Ќе дува умерен до засилен северен ветер. Утринските температури ќе се движат од -2 до 5, а дневните од 11 до 21 степен Целзиусов. Вестите завршуваат овде. Имајте убав остаток од оваа вечер. Пријатно.